Се исполнија капацитетите на инфективното одделение во Општа болница Велес, како и во Б одделот во болницата, кој што претставува мост за прием на пациенти суспектни или позитивни на коронавирусот. Портпаролот на Општа болница Велес, доктор Весна Николовска Неделкова, за нашата телевизија извести за состојбата на инфективното одделение. Во Велешката болница на инфективното одделение се сместени вкупно 54 пациенти, од кои што 51 се потврдени позитивни и тројца сомнителни случаи. 20 пациенти се наоѓаат на кислородна поддршка. Во моментов се прифаќаат и дел од пациентите на интерното одделение. Таму се сместени 15 пациенти, од кои пет се потврдени позитивни на вирусот, а четворица се сомнителни. Останатите шест пациенти сместени на интерното одделение во Велешката болница се со негативни тестови на ковид-19, но сѐ уште се со тешка клиничка слика, каде што го продолжуваат своето соодветно лекување сѐ до нивно оздравување. Инаку, денеска се очекува да се отпишат повеќе оздравени пациенти од коронавирусот, при што ќе се ослободат повеќе места за прием на нови пациенти. Во текот на денот ќе бидат испишани неколку пациенти од двата оддели, ќе биде опремено одделот за физикална медицина и рехабилитација до крај на денот и евентуално утре.